Ето она класна борба која ви го збориме цело време. Ова е класна борба. Класна борба е кога имаш две спротивставени страни кои се потполно различни. Една која е наоружана со сите капацитети на државата и друга која сака да се ослободи од тие притисоци. Во оваа кампања ги видовме сите можни лични напади, фабрикации, измислици, притисоци кои можевме да ги замислиме. И зошто мислите дека за прв пат се случува вакво нешто во кампања? Тоа е затоа што за прв пат после 35 години им го оспоруваме статус квото. Во првиот круг системот прокрвари. Во вториот круг може да го добие конечниот удар. Нормално, ако ние тоа го направиме, ако го преточиме во одлука. И сметам дека времето на одлуката е дојдено. Затоа што мислам дека ни е на сите доста од вакви удбашки, бизнисменски, одвратни приказни кои ги живееме 35 години. Системот е на нозе. Сега, Скопје, на нас е оставена одлуката. Заокружи број 6. Амар за Скопје.